градоначалниче, во однос на малата патека, суштината е голема, како се троша парите на граѓаните. Кога ќе ги проверите сега информациите и кога ќе видите на лице место, и вас ќе ви се крене косата, да, ќе ви никне, да. Таму ќе ви никне, ви верувам. Што се однесува до фирмата, пазете, околу шахтата само има пола метра длабнатина. Јас одам секој ден да работам таму. Што се однесува до фирмата, не е јавно претпријатие, мора да биде ДОЕЛ, затоа што не врши јавна услуга, али ДОЕЛ во собственост на град Скопје. И да, сум ви на располагање про боно, да ви помогнам, како што про боно му помагав на градоначалникот Герасимовски од Центар да ја реализира идејата на левица во град Центар, и тоа го оставам, и тогаш го оставив таму, дека тоа не значи дека ако наша иницијатива не е на сите нас за доброто на градот. Ви благодарам.